Замисли една топка која е фрлена нагоре. Ако го занемариме отпорот на воздухот, која сила или сили дејствуваат на топката? А. Нагорната сила од твојата рака. Б. Надолната сила на гравитација. Или В. Двете посочени сили. Одговорот е само надолната сила на гравитација, која постепено ја забавува топката, па ја запира, а потоа ја враќа назад надолу, правејќи таа да паѓа се побрзо и побрзо. Без гравитацијата и отпорот од воздухот, топката само би продолжила да се движи во насоката во која ќе ја фрлиш. Но знаеме дека топка која е фрлена нагоре во воздухот се враќа назад. Ако скокнеш, и тебе гравитацијата ќе те врати назад кон земјата. Без гравитацијска сила нема да има месечини кои кружат околу планетите, нема да има планети кои кружат околу ѕвездите и нема да има ѕвезди во галаксиите. Гравитацијата ја откриваме уште како бебиња и ја земаме здраво за готово. Концептот за гравитација бил прво предложен од Исак Њутон во 1680 година во неговата книга Принципи, која го содржи универзалниот закон на гравитација. Според легендата, тој седел под јаболкница кога едно јаболко паднало на неговата глава и тој почнал да се прашува што го привлекло на земјата. Њутон имал идеја дека гравитацијата дејствува не само на јаболката, туку и на Сонцето, на месечината и на планетите. Силата се зголемува кога едната или двете маси, М1 и М2, се зголемуваат. И како што се намалува квадратот на растојанието R помеѓу нив. Така, например, удвојувањето на масата на еден од предметите исто така ќе ја удвои силата на гравитација. Но, удвојувањето на растојанието помеѓу двата предмети резултира со намалување на силата на 1/4 од првобитната вредност. Гравитацијата е привлечна сила која дејствува послабо на поголемо растојание. Постои гравитацијска сила помеѓу Земјата и Сонцето, која ја држи Земјата во орбитата. Без оваа сила, Земјата би продолжила да се движи праволиниски. Луѓето често објаснуваат дека бестежинската состојба во вселенските станици е предизвикана од недостатокот на гравитација, или зборуваат за микрогравитација или нулта гравитација. Но, вселенската станица орбитира околу Земјата, како што Земјата орбитира околу Сонцето. Постои гравитацијска сила помеѓу Земјата и вселенската станица што ја држи неа и сите предмети во неа во орбитата на Земјата. Кога вселенската станица би престанала да се движи, таа би паднала право надолу кон центарот на Земјата. Во орбитата, таа е во состојба на слободно паѓање постојано кружејќи по нејзината орбита. Сите предмети и луѓе во вселенската станица се движат заедно и релативно еден во однос на друг, тие се во бестежинска состојба. Ова можеш да го пробаш дома. Стави пердув и паричка во продзирна и голема пластична тегла и фрли ги нагоре. Паричката и пердувот изгледаат како да пловат бестежински внатре во теглата. Исто е со предметите и луѓето во вселенската станица. Само кога ќе се спротивставиш на гравитацијата држејќи ја теглата во твојата рака, тогаш пердувот и паричката изгледаат како да имаат тежина и паѓаат на дното. Ние сме бестежински кога слободно паѓаме, но гравитацијата дејствува цело време. Не станува збор за микро или нулта гравитација. На Земјата ние мислиме дека гравитацијата е постојана. Ова е бидејќи масата на предметот и масата на планетата под нас се постојани и секоја промена во растојанието помеѓу предметот и центарот на Земјата е занемарлива. Гравитацијската сила не е ограничена на големи објекти како планетите. Постои привлечна гравитацијска сила помеѓу било кои два предмети. Но, кај секојдневните предмети, силата е многу мала за да се забележи. Како и да е, ако слонот и врапчето се во Вселената, далеку од секоја ѕвезда и 10 метри раздалечени, тие би биле под влијание на оваа мала гравитацијска сила. Таа би предизвикала слонот и врапчето да забрзуваат еден кон друг, но би биле потребни околу 2 недели пред тие да се судрат. Теоријата на Алберт Ајнштајн за општата релативност била објавена во 1915 година.
Во неа, тој објаснува дека големите предмети предизвикуваат нарушување на просторот и времето, кое се чувствува како гравитација. Македонската адаптација на ова видео е поддржана од Фармахем. Доколку ти се допадна видеово, сподели го со другарчињата. За повеќе интересни содржини посети ја нашата веб страница naukazadeca.mk.